Оваа слика позади мене веќе од наредната недела ќе стане минато. Општинските власти, односно комуналното предпријатие, најавува донесување на питка вода за пиење во прифатниот камп овде во Гевгелија. Оваа одлука за вода до прифатниот камп е донесена на едно од координативните средби на општината со општинските институции. Како Гевгелија успева да се справи со бегалската криза и кои се идните планови во корелација со Центарот за управување со кризи, беше главната тема на која се дискутираше денеска во општинската зграда. Директорката на Центарот за управување со кризи јасно и одлучно ги ухрабри сите релевантни институции и тела кои се инволвирани во кризната состојба дека Македонија може да се справи со бегалската криза. Мислам дека со ова соработка и со нашите органи и со меѓународните институции ќе успееме успешно да се справуваме со кризата со мигрантите или со бегалците. Како што одат работите, како што се нашите информации, ова криза ќе трае, бегалската криза ќе трае, али ние мислам дека успешно ќе се справуваме. Тука сме сите да соработуваме, сите да се координираме и координацијата и соработката сега тече многу е добра. Националниот координатор за намалување на ризици од несреќи и катастрофи е задоволен од досегашната соработка со сите координативни тела од општина Гевгелија. Сметам дека навистина најодговорно градоначалникот со цела негова енергија и можности од општината, сега со помош и од другите институции пред се на владата. Тука морам јас да се заблагодарам на центарот, пошто навистина вложува максимални напори за исполнување на овој обврски, се прави како на мигрантите да му биде овозможено подобар краток онај престој што треба да се овозможи и да се транспортираат, потоа да се пренесат до границата со Србија. И денеска континирано пристигнуваа стотици мигранти во прифатниот камп. Оние кои беа пристигнати пред 11 часот успеа да се качат на возот кон Табановце, а останатите го чекаа веќе наредниот организиран превоз. На кампот веќе се подигнати 15 кампови за различна намена и потреба на мигрантите од страна на УНХЦР, како и Црвениот крст. Им се нуди лекарска помош на сите кои им е потребна истата, како и храна и пијалоци.